сите, да ви се заблагодарам за вечерашното присуство. Од се срце, најпрво од мое име, а потоа и во името на Национално установа Куманово, би се заблагодарила на уметниците кои што се одозваа на поканата и беа дел од оваа јубиларна 40-годишна традиционална ликовна колонија Куманово 2014. Инаку, ова претставува проект на Министерството за култура на Република Македонија и на градоначалникот и Советот на општина Куманово, која што со гордост можеме да се пофалиме дека веќе претставува бренд во нашиот град. Целта на оваа ликовна колонија претставува всушност здружењето, кое што можеме слободно да кажеме дека има интернационален статус, дека претставува основна цел да се дружат уметниците од земјава и странство, кои што доаѓаат од различни култури, различни традиции, кои што работат во различни сликарски дисциплини, да ги сменат своите искуства, а притоа да остават богат уметнички материјал со кој што ја збогатуваме нашата ликовна слика. Оваа година учество зедоа 15 ликовни уметници од земјава и странство, кои што, инспирирани од прекрасниот амбиент на Меморијалниот центар „Настон“ во Пелинце, оставија навистина богата ликовна продукција, која што вечерва можете да ја видите тука. Јас уште еднаш ќе ви се заблагодарам за вниманието и се надевам дека уште во поголем број од овој вечерва ќе се видиме во ноември, кога традиционално, како и секоја година, ја правиме ликовната колонија, изложбата на ликовната колонија по повод роденденот на нашиот град. Благодарам и посакувам пријатна вечер. Почитувани советници, претставници на јавните установи, директори на јавните претпријатија, почитуван секретар на локална самоуправа, сектор за култура, господин Жико, и сите оние кои допринесоа да 40-ти пат оваа ликовна колонија функционира, си живее. Јас би сакал да изразам благодарност до учесниците на ликовната колонија, 40-та јубиларна, тоа се 14 уметника од неколку земји, поточно не знам од колку, меѓутоа имаше Највеќе Македонија, Србија, повеќе Србија, е така, имаше повеќе претставници од други земји. Традиционално овдека доаѓаат големи уметнички имиња. Би сакал да кажам една кратка ретроспектива. Оваа колонија е една од најстарите колонии уметнички, ликовни уметнички колонии во Република Македонија, која има традиција уште од Прокоп Чински почнува, потоа се седна Матејче, како ликовна колонија Матејче, потоа после воената криза 2001 година и преземање на ингеренција на локалната самоуправа на Меморијалниот центар Пелинце, еве, девета година поред ние сме тука во Меморијалниот центар, едни од најубавите места во овој дел на Република Македонија, прво по значено по тоа што е еден од најзначајните споменици во Република Македонија, тоа е Музејот на основ, самобитност на Република Македонија, второ и самиот амбиент, природата дава голема инспирација за ликовните уметници кои даваат голем допринос во својот опус ликовен и она што останува како трајна вредност и за музеј, и за локалната самоуправа. Овдека во тек на историјата на овие колонии продефилирале многу познати брендови ликовни, од кои дале голем допринос во нашата збирка на слики, што на, кажам, на галеријата, што на нас во општината, и на некој начин го зацврстуваме нашето традиционално, како многу пати што сум кажал, она што е Куманово како град во ликовната уметност, препознатливо место каде потекнале многу големи ликовни творци и традицијата се наставува. Се надевам дека оваа колонија ќе живее уште многу, многу години, ќе доживее својот 50-ти юбилеј, можда 100-ти и така натаму. Со надеж дека уште поголеми имиња и уште поубави ликовни творби ќе имаме шанса да добиеме и да имаме. Благодарам за вашето присуство.